и Neos Grenadier, кој е може би најконтроверзниот модел кој се очекува ке доцни една година. Овој теренец кој го привлече вниманието со својот дизайн копија на класичниот Land Rover, во основа е сосема ново теренско возило чиј развој е финансиран од британскиот хемиски милиардер Джим Ратклиф. Сметајќи дека се уште постои пазарен интерес за вакво возило, по пензионирањето на оригиналниот Defender, тој побара да ги купи правата за негово производство, но беше одбиен. Заедно со австрискиот Magna Steyr, започна да го развива без дозвола од Land Rover, зашто беше даден на суд, но го доби спорот. Во моментов се вршат последните тестирања на вкупно направените 130 прототипи, кои заедно имаат поминато 1,8 милиони километри. Според компанијата, до одложувањето на лансирањето е дојдено заради неизбежната ситуација во која се најде светот минатата година. Производството ќе се одвива во фабриката на Smart во Франција, која лани во декември Ineos ја купи од Daimler. Робустниот теренец ќе биде опремуван со 6-цилиндрични бензински и дизел мотори по потекло од BMW и 8-степен автоматски менувач од ZF. Каросеријата е направена од алуминиум, челик со висока цврстина и композитни материјали, а планирани се стандардна и пикап изведба. Со цени кои се движат околу 50.000 фунти, се очекува годишната продажба да изнесува меѓу 15 и 20.000 единици. Ineos Grenadier во иднина ќе биде опремуван со Fuel Cell технологија од Hyundai, што не е изненадување бидејќи компанијата на Jim Ratcliffe е една од поголемите производители на водород во Европа.